Добро вечер. Второ издание на Дневникот на ТВМ. Охрид на прво место во државава по бројот на иселени лица во изминатата година. Ова го покажуваат официјалните податоци на Државниот завод за статистика. Од локалната тврда дека прават напори да создадат услови младите својата перспектива да гледаат во родниот Охрид. Се поголем е бројот на млади луѓе кои го напуштаат градов. Овој факт загрижува и отвара многу прашања. Каде младите охриѓани ја гледаат својата иднина, овде или во странство? Колку тие се задоволни од можностите кои ги нуди градов за вработување и за обезбедување екзистенција? Нудите, ако знаеме да се снајме, нудите. Па не, бидејќи иднината се ја предвидувам овдека во Македонија, така да и во градов, општо. Па, мислам дека не би го напуштила, ма доколку имат подобра шанса во странство, не знам, не сум размислувал на тате. Убаво ми е тука. Ние сме тука родени, се сите работе. Тука треба си ја бараме иднината. Младите заминуваат од економски причини. Финансиската ситуација не е идеална во Македонија, дефинитивно, меѓутоа, нека се подсетат на песната од Тајзи, новиот спот, не оди си. Овој став на случајно избраните анкетирани граѓани не се совпаѓа со официјалните податоци на Државниот завод за статистика. Според нив, минатата година 534 граѓани на Охрид се иселиле надвор од државата, а со тоа градов се наоѓа на прво место по бројот на иселени лица. Минатата година надвор од Македонија се оцелиле 945 граѓани. Од податоците се гледа дека земјата ја напушта високо едуциран кадар. Македонија ја напуштил еден доктор на науки, и тој е од Охрид. Се оцелиле 16 магистри, притоа 13 од магистрантите се од Охрид. Со високо образование државата ја напуштиле 90 граѓани, од кои 80 повторно се од Охрид. Оцелени граѓани кои имат завршено само средно училиште се 325, од кои 257 се од Охрид. Со завршено само основно училиште оцелени се 163, од кои 129 се од Охрид. Со непотполно основно училиште оцелени се 14 граѓани, од кои 11 се од Охрид. И без образование оцелени се 20 граѓани, од кои 17 се од Охрид. Го контактиравме охридскиот градоначалник да се произнесе дали ваквите податоци за него се загрижувачки и што ќе се направи за да се измени ваквата состојба. Ние како власт на локално ниво со подршка од власта во Скопје правиме големи напори за повторно заживување и обновување на стопанството во Охрид. Новите инвестиции во градот, како што се ОДВ Електроник, се само почеток на инвестицискиот циклус кој треба да го обнови нашето локално стопанство. Во тој правец е и отворањето на индустријската зона кај Мауцкер, која урбанистички ќе биде комплетирана до крајот на оваа година. Напорите за зајакнување на локалната економија, првите ефекти ги има во туризмот, каде минатата и оваа година бележиме раст на посетеноста пред се на странски туристи, а јас сум убеден дека локалната економија полека, но сигурно ќе оди по нагорна линија, а тоа е единствената стратегија да се задржат младите во Охрид. Инаку како дестинации кои охриѓаните ги избрале за започнување нов живот се земите од Европа, Австралија, Нов Зеланд, САД, Канада. Оние кои заминале како причина за тоа ги навеле семејните работи, вработувањето и склучувањето на брак. Дел пак воопшто не се изјасниле зошто се иселуваат од Македонија и Охрид. Пештани доби летна дежурна служба за примарна медицинска заштита. Станува збор за отварање на помошен пункт, што ќе работи само за време на летната туристичка сезона. Надлежните не се откажуваат од идејата да се најде трајно решение, односно оваа локација да се добие и постојан матичен лекар. Во туристичката населба Пештани после 9 месеци повторно проработува службата за примарна здравствена заштита. Денес во Пештани официјално се отвори новиот пункт на здравствен дом Охрид. Целта е на осигурениците, но и за туристите да им се овозможи континуирана и достапна здравствена заштита, вели директорката на Фондот за здравствено осигурување на Македонија Маја Парнарџиева-Змејкова. Дежурната служба има обврска да овозможи во периодот кога нема покриеност за здравствена заштита на населението да се активираат капацитетите на здравствениот дом и капацитетите на матичниот лекар, и токму Пештани практично од еден празен објект или регион кој што во изминатите повеќе месеци не функционираше, а со тоа и целосно висеше ова население, сега почнува да функционира на задоволство и на населението.
населението, меѓутоа и исто така и на туристите. И овој пункт ќе дава следни можности да биде итно прегледан било кој осигуреник за медицински потреби, дали е тоа температура или главоболка, силна болка, повраќање и така натаму, доколку има потреба, ќе му биде препишана и терапија. Причината поради која што цели 9 месеци ова амбуланта не функционираше и тоа што докторката која што работела тука е откажала концесијата, вели Митко Дабески, директор на Здравствен дом Охрид. Тој додава дека не се откажуваат и од идејата да се најде трајно решение, односно оваа локација да се добие и постојан матичен лекар. Сега овај летен период ќе функционираме на овој начин, како што кажа директорката од фондот. А за наредниот период јас мислам дека после од септември дека и ова амбуланта ќе издадиме. Исто така да се покријат и амбулантата во Трпеца и во Љубаништа. На позитивна иницијатива на највисокото раководство на Фондот за здравство беше согледен проблемот дека има непокриеност на ова подрачје, вели доктор Љупчо Костески. Додава дека од истите причини во разговор со матичните доктори и здравствен дом бил постигнат договор ова подрачје здравствено да биде обезбедено во летниот период и понатака. Сега матичните доктори ускочија со свои смени, така да тие ќе сабота и недела целосно ќе го покријат ова подрачје. Опремата е целосно обезбедена, има ЕКГ уред, има све што е потребно, има можност за пишување на соодветни генерики што се предвидени на ова ниво. Дежурната помош ќе покрива, ќе пружа целокупната здравствена помош што е предвидена. Сите здравствени осигуреници што се активни бесплатно ќе ги примаат услугите со некоја најминимална партиципација што е предвидена со законските прописи и со соодветна дадена документација од наша страна. Така да ќе биде покриен и здравствено збринат комплетно. Матичните доктори имаат големо искуство, охридските сите се околу 50 на години, така да имаат големо здравствено искуство и сабота и недели ќе се перфектно покриени. Како што истекна директорката на Фондот за здравствено осигурување на Македонија Маја Парнарджиева-Змејкова, во новиот пункт во Пештани ќе работат матични лекари кои ќе можат да препишуваат 17 генерики, односно 127 заштитени имиња на лекови. Пунктот ќе работи од понеделник до петок во една смена од 8 до 14 часот, а за време на викендите, кога напливот на туристи е зголемен, тој ќе работи во две смени од 8 до 20 часот. На официјалното отварање на летната дежурна служба во Пештани, покрај првиот човек на Фондо за здравствено осигурување на Македонија присуствува и раководителите на подрачните единици од Охрид и Струга. Поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело убиство во обид, СВР Охрид против ВР, 32 годишна од Охридското село Пештани, поднесе кривична пријава. Пријавената вчера околу 16 часот по жестока вербална расправија со 26 годишниот сопруг во семењата куќа. Во Пештани со кујински нож му нанела тешки телесни повреди во пределот на градниот кош. Повредениот итно бил пренесен во општата болница во Охрид, каде по укажаната медицинска помош е задржан на понатамошно лекување. Во меѓусебната турканица на сопружниците, пријавената се здобила со лесни телесни повреди. На лице место увити извршија полициски службеници од СВР Охрид, при што одземени се двата коински ножа, како и делови од облеката на двајцата сопружници. Врз одземените предмети ќе биде извршено криминалистичко-техничко вештачење во Министерството за внатрешни работи во Скопје. Граѓаните ќе плаќаат по високи износи за данок на имот. Ставката на данок на имот е непроменета, но се дисциплинираат граѓаните кои го прикривале реалниот имот. Од Оделението за даноци посочуваат дека прават ревреднување на имотот на граѓаните и фирмите. Голем број граѓани реагираат на повисоки сметки за годишен данок на имот. Граѓаните се чудат на што се должи зголемувањето на давачката. Ставката на данок на имот е непроменета и изнесува 0,3% од вкупната вредност на имотот. Одговор побаравме од Оделението за даноци при Локалната самоуправа. И покрај нашето инсистирање за директна средба со надлежен од Оделението, кој би ги објаснил причините за зголемувањето на сумите на данокот на имот, не добивме можност, како што рекоа, заради презафатеност. Добивме штуро писмено објаснение во кое се наведува дека Локалната самоуправа во моментот врши процес на ревреднување на имотот на целата територија.
Од оделението за даноци посочуваа дека се става крај на честата појава кога граѓаните пријавувале помалку имот, а ги прикривали и доградбите. Проценките на имотот повеќе не ги прават собствениците, туку овластена општинска комисија. Со оглед на тоа што во општина Охрид има голем број дивоградби, граѓаните не го пријавувале реално имотот или пријавувале минимално. Општината сега очекува зголемување на приходите од данок на имот по овој основ. Со законот за легализација на дивоградбите во општинскиот буџет сега ќе влезат и повеќе пари од нелегалните градби за кои досега собствениците не плаќале данок на имот. Оделението за даноци според законот е обврзано да заврши со ревреднување на имотот до 30 јуни. Од октомври минатата година до крај на месец јуни се ревретнувани 358 згради, 11.049 станови, 376 деловни простори и 304 гаражи, се наведува во штурото писмено известување од Оделението за јавни односи при локалната самоуправа. Утре на градското пристаниште ќе биде осветено спомено бележето Факјач на крст, посветено на големиот православен христијански празник Богавление во Одици. Свеченоста за осветувањето и отварањето ќе се одржи во 10 часот и 30 минути. Спомен обележето што го символизира вадењето на светиот крст од осветените води на Охридското езеро е донација на професор доктор Ванчо Чифлиганец, кум на Водици Охрид 2012 година, генерален директор на градежната компанија Адора Енженеринг. Автор на скулптурата е академскиот скулптор магистер Ангел Коруновски од Велес, а скулптурата е поставена на релефен постамент со ранохристијански и богојавленски мотиви. Спомен обележето Богојавление Водици е подигнато на иницијатива на донаторот професор доктор Чифлиганец, издруженијето Богавление Охрид во соработка со Општина Охрид. Споменикот ќе го осветат свештениците на Дебарско-Кичевската епархија предводени од митрополитот господин Тимотеј, а символично ќе го откријат градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски и донаторот Чифлиганец. Со денешното промотивно возење на децата од детската градинка Јасна Ристевска, официјално започна да се обраќа двокатниот панорамски автобус за летната сезона 2014. Панорамскиот автобус со кој стопанисува јавното предпријатие Билјанини извори ќе биде на располагање за сите заинтересирани групи кои ќе посакаат од една друга перспектива да ги видат убавините на Охрид и Охридското езеро. Сите потенцијални корисници можат да се обратат во дирекцијата на јавното предпријатие Билјанини извори за да добијат повеќе информации околу користењето на автобусот. Инаку, двокатниот панорамски автобус минатата година беше предаден на користење на Билјанини извори со одлука на Советот на град Охрид, а по предлог на градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски. Околу 1000 насобрани лица денеска во Скопје по попладневната молитва тргна во 13 часот и 30 минути отпред Јаја Паша Джамијата, организирани преку социјалните мрежи на протести против максималните доживотни затворски казни за 6 мината обвинети во случајот Монструм за петкратното убиство на Смилковското езеро. Број на демонстрантите се зголемил на Битпазар и оттаму продолжиле кон основниот суд. Таму демонстрантите фрлале камења кон зградата на судот и полицијата, а на новинарите не им дозволувале да снимаат. Полицијата против насобраните демонстранти употребила шок бомби и водени топови за да ги одврати од кај основниот суд Скопје кон Јаја Пашината џамија. Сите демонстранти потоа се упатиле кон владата, но кај надвозникот во близина на трговскиот центар Мавровка се појавиле неколку стотици полицајци со оклопни возила и водени топови и ги потиснале назад кон Битпазар. Според досегашните информации, повредени се 6 полицајци, а според медиумите од главниот град, засега полицијата привела најмалку 2 лица кои учествувале во протестите. А еве што беше денес актуелно во светот. Надвозник во изградба се урнал во Бело Хоризонте, еден од градовите домаќини на светското фудбалско првенство во Бразил, при што 2 лица загинале додека 20-тина други биле повредени. Новинските агенции јавуваат дека меѓу жртвите немало странски туристи. На местото на несреќата излегле голем број граѓани кои протестирале обвинувајќи ги властите дека крвта е на нивните раце, затоа што брзале да ја завршат конструкцијата поради почетокот на мундијалот. Несреќата се случила на 5 километри од стадионот Минеирао, каде што се играа неколку мечеви од светското првенство и каде што во вторник ќе се игра еден од полуфиналните надпревари.
Повеќето делови од Грција денес се без струја во различни периоди од денот поради штрајк на вработените во јавната корпорација за електрична енергија, а против плановите за нејзина приватизација. Премиерот Самарас негираше дека владата била инволвирана во ефтина продажба на најдобрите ресурси на Грција. Доколку штрајкот продолжи и стане помасовен, се очекува владата да им упати на штрајкувачите наредба за граѓанска мобилизација. Најголемата опозицијска партија пак бара референдум на кој граѓаните ќе се изјаснат дали дел од јавната корпорација за електрична енергија треба да се приватизира. Ураганот Артур, кој достигна втор степен со брзина на ветерот од 160 км на час, го погоди брегот на Северна Каролина. Голем дел од туристите во ова подрачје биле принудени да се евакуираат пред денешниот празник 4. јули, денот на независноста. Населбите по источниот брег ги откажале концертите и огнометите планирани за празникот. Артур е првиот ураган што ги погодува Соединетите држави од супербурата Сенди, која остави тешки последици во Њујорк и Њуџерси во октомври 2012. Сеттата година со штети од 70 милиарди долари. Португалската полиција заплени 237 килограми кокаин, сокриен во пратка со банани од Колумбија. Пакетите со овошјето биле дистрибуирани од склад на северот од Португалија кон низа супермаркети од германскиот ланец Лидл. Медиумите објавија дека полицијата била алармирана откако купувач пронашол паковка кокаин во кутија со банани на полица во супермаркет. Вредноста на запленетата дрога се проценува на 11 милиони евра, а португалската полиција во соработка со властите од други земји работи на откривање на криминалната организација одговорна за илегалната пратка која заврши на рафтовите во маркети низ земјата. Тоа беше се што подготви информативната редакција за денес. Ви благодарам на вниманието и пријатно.